Фолклорната дејност при Дом на култура Македонија ќе ја затвори на краток период етнолошката галерија која беше отворена во месец мај поради други тековни активности во изложбениот простор. Еве што по тој повод ни изјави етнокореологот Силвестер Проле. Домот на културата и фолклорната дејност која што работи пред самиот дом од неодамна дојде до идеја, ете неискористениот простор кој што се наоѓа на вториот спрат на Народниот театар, да го оплемени со постари предмети од градската и од руралната средина, односно од целската средина. Сите предмети кои што се наоѓаат во овој простор се донација од повеќе фамилии од Гевгелие и од околината, на кој што ние сме им многу благодарни. И еве воедно еден апел за сите останати кои што имаат по дома некои предмети кои што би сакале да се решат од нив, нели, слободно можат да дојдат секој работен ден до 14 часот, можат овде да не најдат во просторите на Народниот театар и да остават некои предмети. Како што кажав, просторот е поделен на два дела, односно едното катче, така да го наречам, се наоѓа градската соба, односно предмети од градската средина, како што се постара машина за шиење, потоа пегла на жар, па тука имаме, се наоѓа инструмент Бугарија, односно тоа е еден помало примче со кое што се свирели нели серенади, потоа имаме софра, имаме аголна гарнитура за седење, односно попозната како миндер. Додека во другиот дел, односно во другото катче, се наоѓа собата која што датира од крајот на 18 век, почетокот на 19 век. Заборави да кажам дека градската соба веќе средината на 20 век датираат предметите. А во селската, односно во предмети од руралната средина, се наоѓа познатиот познатата машина, така да кажам, за ткаење, разбојот, така, со сите негови пропратни елементи. Исто така, софрата за седење, имаме потоа тркало од стара дрвена кочија, па потоа имаме тука лимени предмети, глинени предмети, дрвени предмети, старите опенци како што се носеле порано и така. Да. Може да погледнат, реков, затоа што ќе ја растурите сега за сега оваа поставка поради друг настан, од кога повторно ќе можат гегличани да дојдат да видат. Така, оваа поставка е поставена веќе подолго време, значи цел летен период и цел пролетен период беше поставена. Луѓето кои што дојдаа може да ја проследат. Но поради други активности, како што рековте и вие, изложбата ќе биде сега за сега растурена, но по празникот на Гевгелие, односно 7 ноември, ќе можат повторно да ја видат, бидејќи тој период повторно ќе биде поставена, може би во некој поинаков амбиент и со повеќе предмети. Благодарам. Ви благодарам на вас.